А сега ја повикувам личноста која беше нивниот најдобар пријател и сојузник изминативе години. Директорката на нашето школо, Динче Кочевска. Би започнале вака. Преспо наша, Лулко наша. 2018-та, 2022-а, уште една генерација матуранти. Уште една гордост крунисана во Преспа. Многу ќе речат, минатото имаше многу матуранти, сега бројката се намалува. Но една мисла вели: колку сме, толку сме и најубави сте. Имаме една низа од 4 години кои што беше продолжение на вашето основно образование и остави една содржина која што наставниот кадар и сите ние вработени во СОУ Цар Самуил ќе ја паметиме додека живееме. Ќе ја архивираме да кажуваат и идните генерации. Генерација за мене запаметена, срамежлива, дружељубива, која што си ги знаеше и почитуваше своите цели, која што цврсто зачекори на раскрсницата на животот и знае каде ќе продолжи. Но не смее никогаш да заборави дека од Преспа потекнува, Македонија ја застапува и во Преспа треба да ни се вратите. Со подобро знаење, со поголемо образование, за да си ја направиме Преспа најубаво место за живеење. Се она што е пропуштено, вие сте тие млади матуранти кои што треба да го поправите. Вие порано созреавте со дел од пандемијата, каде што можеби 2 години останавте дома, зад компјутерите, но тоа созревање ве научи да бидете поинакви, да се разликувате од другите генерации и да преминувате и да прегледувате поинакви цели. Вие бевте дел од генерацијата која што еден мал дел имаше искуство пак да отсуствува со делот на штрајковите. Вие ќе бидете генерацијата која што ќе знаете што треба да значи своето јас, како е да се почитува и како е да се поддржува. Драги матуранти, не случајно 20 мај е олку убав, затоа што вие сте нашето сонце, вие ни ја греете Преспа и вие сте нашето културно, социјално и економско видување за иднината на Преспа. Голема благодарност до сите вас, затоа што бевте умни и умесни. Во овие 4 години немавме ништо за што требаше да ве искритикуваме. Затоа ние секогаш заедно комуницираме и донесуваме целите, се со цел да имаме добра мисија и визија за средното општинско училиште. Ние на различни возрасти едни од други учиме и едни од други знаеме како треба да сработиме. Нашата гордост сте вие, нашата круна исто така. Ви посакувам многу успех, среќа во животот и, што е најважно, она што го дискутиравме, големата поддршка од локалната самоуправа на чело со градоначалникот Јован Тозиевски, да ни се вратите назад и тука, за да бидеме најубавата општина во државата. Ви благодарам на сите, имајте си денес убав ден и на 23 исто така. Заедно со класните раководители, кои што беа вашата зеница и се што вие испуштивте, тие го надополнија. Уживајте во целиот ваш живот. Бидете водени од љубов, среќа и просперитет. Ви благодарам.